ВМРО, ако знаете, според сопствените акти, има веќе долго време отворен конкурс на кој што може да се јават и луѓе кои не се членови на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е едната причина. Другата причина беше овие две години јас, значи, ги критикував нештата, процесите, појавите кои се случуваат под палката на СДСМ. Трето, еве и да помислам да се пријавам на конкурс, како што тоа го направи господинот Филипов. Ама во конкурсот пишува дека треба да ја прифаќате програмата на СДСМ. Како тогаш ќе биде тој конкурс? Како ќе бидат кандидатите, непартиски или надпартиски? Ако беа, на пример, отворени во исто време, а да го немаше тој услов, која партија ќе ја избере? Немаше да се пријавам во случајов на конкурс на СДСМ, зашто не се согласувам со овие политики. Но, да беше тоа во времето кога ВМРО-ДПМНЕ владееше, можеби не би било проблем.